Гледате Республика Видео Подкаст, која реализираме во Средното училиште Васил Антевски Дрен. Стартот на новата учебна година отвара и нови дилеми за тоа како ќе се спроведуваат образовните реформи. Разговараме со заменик министерот за образование, господинот Петар Атанасов, и со пратеникот од ВМРО ДПМН, господинот Драган Данев, поранешен професор и член на Собраниската комисија за образование. Добро дојдовте. Господин Атанасов, владата во својата програма за работа најави дека концептот за сеопфатна реформа во образованието треба да почне во 2018-та. Веќе сме во втората половина на 2018-та. Како ќе се реализира? Во неколку области во општеството постојано се наоѓаме во реформи. Образованието е една од тие области. Постојано треба да има процес на анализа, промени и евалуација. Динамиката со која се спроведуваат некои од проектите не е задоволителна. Ќе треба да ги интензивираме. Проектите, промените, законската регулатива. Државниот испитен центар како образовна институција треба да претрпи одредени промени и да ги зајакне сите механизми за евалуација на во образованието по повеќе нивоа, и во однос на националните тестирања, и во однос на меѓународните тестирања. Еве, слушаме и сега некои критики во однос на матурата, но во однос на Кембридж, програмата на Социјалдемократскиот сојуз и онаа партиската, но и владината, велеше дека ќе го преиспитаме и ќе го ревидираме проектот Кембридж. Колку што знаете, со решение на владата и со одлука на министерката за образование пред година дена, не беше дозволен влез на проектот Кембридж во средното образование, но и во реформата, курикуларната реформа на првите три одделенија во основното образование, проектот Кембридж не беше застапен, така што тоа е еден голем процес. Како ќе заврши и што ќе се случува, ќе јавноста ќе биде запознаена, но големите критики во однос на проектот Кембридж беа во јавноста, ќе се обидиме да направиме промени, да тоа со што помалку штета помине. Господине Данев, како вие ги оценувате досегашните реформи и за ова што го зборуваме во делот на екстерното и во делот на најавите за суспендирање на Кембридж програмата, намалување на фонд на часови, слично? Што се несува до реформите за овие 15-тина месеци, колку што сада сама практицира власт во Република Македонија и до неодамна го водеше овој значаен сектор од обшественото живење, и самиот господин Атанасов некако го потврди и мојот став дека апсолутно не станува збор за никакви реформи. Имаме само една препознатлива работа во работењето на Министерството за образование во текот на изминатите 15-тина месеци, а тоа е носењето на Законот за високо образование. Во другиот дел, во основното и средното образование, не станува збор дека Социјалдемократскиот сојуз заедно со коалицијата направила или се обидува да направи било каква реформа. Ветија, и тоа го направија, дека ќе го укинат екстерното оценување или надворешното оценување на учениците и наставниците, но притоа и ветија дека со укинување на тоа екстерно оценување ќе воведат нов начин на евалуација на оценување. Тоа не го направија, нити пак има повидок да се направи. Јас не знам од каде идејата за укинување или прекин на имплементацијата на Кембридж програмите, но уште еднаш апелирам, тоа е светски позната програма, светски познати учебници кои што не се без пари, тие чинат пари, даночните обврзници, граѓаните на Република Македонија ги плаќаат тие програми и учебници, и навистина ако треба нешто да се направи, треба да се направи сериозна евалуација и истиот тој процес да се зајакне, односно капацитетите што треба да се во функција на овој процес да се зајакнат. Господин Атанасов, ке следи ли период на сериозна евалуација и во делот на наставните содржини, и во делот на учебниците, нели има комисии во кои што членуваат и универзитетски професори и практичари, кои што треба да ги детектираат грешките? Ке има ли во оваа нова учебна година грешки во учебниците? Оние предмети и оние учебници кои беа предмет на комисиска евалуација, тие анализи се завршени, извештаите се направени, во новата учебна година ќе одиме со нови учебници по граѓанско образование и сите оние учебници што беа на преиспитување. Тоа ќе биде завршено. Јас согласувам со колегата Данев дека ние мора сериозно да работиме на темата надворешна евалуација, национално тестирање, и се надевам дека што побрзо ќе започнеме подготовки. Колку што знам дека Министерството имаше контакти со словенечките модели на евалуација и ќе мораме да воведиме национално тестирање за да имаме контрола врз квалитетот. Но ќе се работи на многу други одеднаш на сите сериозни прашања. И се надевам дека ќе имаме доволно време да ги
поместиме сите застојни, но одиме многу понапред на оние позиции каде што има можеби некои дилеми. Во однос на временскиот период, критиките се добронамерни, јас така ги сфаќам. Една школска година е зад нас, во споредба со една декада од на претходни промени реконструкции. Навистина, мислам дека Министерството за образование во наредниот период ќе направи соодветна екипираност и ќе можеме да работиме на сите овие прашања, особено што беа ветувани. Во предлог Законот за основно образование се предвидува растеретување на наставните содржини и намалување на оптовареността на учениците. Да погледнеме во следниот прилог, по колку часа неделно треба да учат учениците. Предлог Законот за основно образование содржи измени во наставниот процес и во статусот и правата на наставниците во основните училишта. Со измените во овој закон за учениците од прво до трето одделение се предвидува најмногу 20 часа неделно. За учениците од четврто до шесто одделение најмногу до 25 наставни часа неделно, а за учениците од седмо до девето одделение најмногу до 30 часа. Според предлог Законот работни саботи веќе нема да има, а ќе се остави просто за 5 дена помалку настава, доколку за тоа се укаже потреба. Наместо до сегашните минимум 180 работни денови годишно, бројката ќе се спушти на 175. Паралелно со ова, се намалува и неделниот фонд на наставни часови за оделенските наставници, и тоа од 18 до 23 наставни часови, во кои влегува и времето за организирано прифаќање на учениците пред и по наставата. Со новите измени се предвидува и намалување на бројот на ученици по паралелка, наместо до сегашниот минимален број од 24 ученици, како минимален праг се предвидуваа 20 ученици во една паралелка. Синдикатите изразија загриженост поради најавеното намалување на бројот на предмети во основните и во средните училишта, како и намалување на бројот на ученици во паралелките, кое што би можело евентуално да доведе до отпуштање од работа. Господине Данев, дали го имате и вие тоа мислење? Доколку се намалат бројот на предметите, сигурно дека ќе има и дополнителни отпуштања на вработените. Во однос на намалување на бројот на ученици во паралелка, јас се согласувам со таа работа, но за тоа треба да се изнајдат доволно средства и капацитетност да се испитат капацитетноста на нашите образовни установи и ако е возможно да функционира така нашиот образовен систем со намален број на ученици во паралелка и тоа да биде ставено во додатени законски рамки, тогаш тоа е во ред и тој проект или таа идеја на владава јас би ја поддржал, но работата е во нешто сосема друго. Треба да се направи на сеопфатна анализа, да се види колкав е бројот на наставници кои што би го напуштиле своето работно место или би биле отпуштени, да тие наставници на време им биде укажено, за да, нели, тоа се луѓе со своји семејства, судбини и така натаму, треба да се го планираат своето натамошно действување и животот на своето семејство. Господин Атанасов, владата вети дека ќе има зајакната стручна екипираност во училиштата, психолози, дефектолози, социјални работници. Дали тоа е план за нови вработувања или во делот на ова пак плюс дополнително стравот од отпуштања со намалување на бројот на нели на ученици, наставни содржини предмети и слично? Навистина, два големи проблеми на назад со години се оптоварената на наставниците и преоптоварената на учениците. Но не значи тоа дека треба помалку да се учи и да има помалку знаење. Во однос на бројката на ученици во еден клас, точно е дека со помал број на ученици може многу повеќе се постигне и согласувам дека треба да имаме точни бројки и точни анализи пред тоа да го направиме. Во таа насока беше и изјавата на министерот Арбери, подобро да не брзаме отколку да направиме штета и во наставничкиот кадар и така натаму и така натаму. Во однос на она што се учи, еве да бидеме малку попрактични и за оние што ќе не гледаат. Не може во еден учебник со 70 лекции да го постигнете она што може да го постигнете со многу помалку материјал, но тој материјал подлабински да оди. Особено има разлики во обштествените и во природните науки. Независно од методот на работа, дали во школа ќе имате нова лекција, а дома ќе учите или ќе пишувате домашно, или обратно, како што едни нови теории кажуваат, дома да се прочита лекцијата, а во школа да се работи. Или дали ќе имате настава каде што постојано ќе бидат ангажирани наставниците и во предавање, и во учење на лекцијата, имате различни методи. Но мојата идеја за образование е повеќе да работиме, повеќе да учиме и повеќе да знаат децата. Но во процесот да имаме во една образовна
заедница, во една микросредина, да е добра климата на учење. Да ги ослободиме наставниците од вишокот на активност и од администрирање и од досега, мислам дека своето работно време, голем дел од наставниците го трошеа 70-80% во администрација. Тоа да го намалиме, да организираме наставата, за да можеме повеќе да учиме и повеќе да знаеме. Наставниците честопати се жалат дека не можат да реализираат програмата токму поради несоодветните услови за работа во дел од училиштата. Да погледнеме од следниот прилог какви се состојбите. Дел од училиштата во земјава се уште не ги задоволуваат основните потреби. Немаат соодветна инфраструктура и не се технички опремени за реализирање на наставата. Последното истражување на Сдруженијето на млади аналитичари и истражувачи, во кое биле опфатени 90% од основните училишта во земјава, покажува дека има значајна разлика во развојот на основните училишта во урбаните и во руралните средини. Основните училишта во градовите имаат повисоко ниво на инфраструктурна и технолошка развиеност. Најразвиена инфраструктура имаат основните училишта во општините Карпош и Центар, а најслабо се развиени во Чешиново, Облешево и Пласница. Тоа што мора итно да се промени е дека 29 основни училишта немаат санитарни јазли. Во нив учат повеќе од 1300 ученици. Инвестицијата би чинела помалку од 400.000 евра. Исто така, третина од училиштата немаат интернет во училишната зграда, односно само 67% од училиштата се интернет предплатници. Дополнителен проблем е што дел од училиштата со години тонат во долгови, а парите кои ги добиваат од Министерството за образование како блок дотации не се доволни за да ги подмират режиските трошоци. Господин Атанасов, ки има ли инвестиции, капитални инвестиции во секторот образование? Дел од мерките, односно една од мерките, беше ослободување од данок на добивка до 30% за компаниите кои што би вложувале во развој на образование. Како ќе го реализирате ова? Знаете, ние навлеговме во 21-от век, не можеме ни една реформа да спроведеме и квалитетот да го подигнеме само со молив, со тетратка и со учебник. Тоа не е доволно за децата кои веќе живеат во нивните мобилни телефони во најголем дел од случаите, каде што дигитализацијата во сите сектори отиде на напред, ние ќе мора да се прилагодиме и да направиме инвестиции во таа насока со модернизација на училишната програма, да можеме да внесеме и видеопродукција, но и да опремиме секој училиште да може да го прати модерниот процес на образование и да им помогнеме наставниците да употребуваат дигиталната техника во наставата. Но не на механички начин како што беше предходно можеби наложено. Не можете во еден предмет каде што не ви е потребна дигитализација, вие да барате намерно 20% од наставата да биде. Господине Данев, има ли капитални инвестиции во образованието? Што детектирате до сега? Поред моите сознанија, значително паднато темпото на вложување во капитални инвестиции во делот на образовна инфраструктура. Јас само неколку примери ќе набројам. Најеклатантен пример е во предизборијата сада само ветуваше дека, пример, Општина Аеродром, од која што доаѓам, ќе има нова гимназија, ќе се започне со изградба на една нова современа гимназија. Нема ништо од најавениот проект, нити пак некој, еве 15-ти на месеци помина го спомнува тој проект. Исто така забавена е изградбата на училиштето Димитар Македонски во населба Лисиче и така натаму, редица други проекти кои што беа ветувани, кои што беа наследени, но динамиката на нивно завршување е навистина дискутабилна во најмала рака. Да не зборувам за разноразни инвестиции кои што се одделуваат на реконструкции, доградби, надградби и така натаму и така натаму. Да не зборувам ова што зборуваше и господинот Танасов во делот на дигитализација на училиштата. Тоа што остана од претходната влада, тоа е она на која со кое што се фали и ова влада. Во последниот период особено се дискутира околу заштитата на македонскиот идентитет и македонскиот јазик. Господин Данев, конкретно до вас прашање, во таа насока зошто претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ ги затвори лекторатите за македонски јазик на странските универзитети, особено во земните одела? Ако некој направил за зачувување на македонскиот идентитет, тоа била сигурно владата на ВМРО-ДПМНЕ, во многу наврати и многу места била критикувана поради сето тоа. И мислам дека сега да се навраќаме на процесот каде и што биле затворени од одредени лекторати, не е тема. Сигурно дека соодветното министерство има или луѓето кои што ги носили овие одлуки имаат одговор на ваквите прашања. Господин Атанасов, дали и кога би можело да има повторно отворање на лекторатите за македонски јазик на странските универзитети? Во овој момент не би можело со прецизност тоа да го кажам. Јас сум
ново целиот систем, барем од однос на извршната власт, но ќе работиме на тоа поле, заедно со Министерството за култура, во програмата го имаме. Не само оваа влада и предходната, сите треба да вложуваме, затоа што тоа се корените на обштеството, на идентитетот, на нацијата, на народот. И мораме да внимаваме во тоа поле да има инвестиции, да на нашите деца им отвориме еден прозор, низ кој културолошки ќе го гледаат светот. Не можат само ние во светот да ги однесеме и да ги го подготвиме за таму некаде, но да забораиме што овде се случува. Тоа е наша заедничка обврска. Впрочем, како и многу од темите во образованието не се партиски, тие се теми на ово општество. Ви благодарам на двајцата за учеството. Гледавте Республика Видео Подкаст.